Во Мија интервју денеска разговараме со Сашо Даневски, првиот национален фитнес тренер за македонските фудбалски судии. Ви благодариме што прифативте да бидете дел од ова интервју. Ви благодариме на вас за поканата. Неодамна се вративте од УЕФА симпозиум за судии 2023. Што представува ова искуство за вас и што донесовте тука? УЕФА како организација секоја година во континуитет организира годишни симпозиуми, семинари за континуирана едукација на фитнес тренерите. Оваа година беше организирана, овој симпозиум беше организиран во Букурешт, во Романија. Учество зедува 55 фитнес тренери од сите европски држави. Јас оваа година официално станав и еден од главните УЕФА фитнес тренери за судии и асистенти судии, со тоа што остварив право да работам со елитните судии од УЕФА. Еден од фитнес тренерите на елитните FIFA суди. Каква одговорност носи овој повик? Одговорноста е огромна, бидејќи доколку ме изделегираат во даден момент, треба да водам грижа за делот елитните суди кои се одговорни за најелитните европски натпреварувања, како за изработка можеби на тренинг програми, меѓутоа повеќе со фокус на анализа од натпревари, анализа на техника на трчање и давање на соодветни совети како може да се прилагоди тренажниот процес врз основа на нивните на нивниот распоред кој онака е премногу зафатен за нив, бидејќи во некои периоди имаат и по 4 натпревари во 14 дена. Вие сте исто така и главен фитнес тренер на Core 56. Што представува тоа? Програмата Core на УЕФА представува програма за пронаоѓање на млади талентирани судии. Како што кажавте, Core 56 е 56-ти курс кој го има УЕФА организирано, започнат е од 2012 година. И јас минатата година бев асистент фитнес тренер на Core 54, а оваа година сум главен фитнес тренер на Core 56. Учество на секој Core курс земаат 8 држави со по еден главен судија и 20 асистенти. Имаме вкупно 24 суди. На оне почетниот дел од овој курс доаѓаат судиите, ние ги тестираме и држиме неколку предавања и краткотрајна обука како треба да продолжи понатаму со тренажниот процес. Ги мониторираме на месечно ниво и им испраќаме месечни извештаи и насоки што треба да променат во тренажниот процес и после 7 месеци во октомври ги тестираме поново во седиштето на УЕФА да видиме колкав прогрес е направен со нив. Верувам дека до ова стигнавте преку националното ниво, нели вие сте првиот фитнес тренер на македонските фудбалски судии? Каква е состојбата кај нас? Како федерацијата инвестира во судиите и дали сме близу до третманот кој што го имаат во УЕФА? Како што рековте, пред се јас сум национален фитнес тренер на сите главни суди, асистенти суди, меѓународни и суди од прва и втора лига. Мене ми беше дадена најпрво шанса како национален фитнес тренер, а потоа согласно моите остварувања кои ги има во УЕФА, ги добив и понатаму можните меѓународни ангажмани и на тој начин и бев промовиран во главен тренер, еден од главните тренери во УЕФА. Фудбалска федерација на Македонија, морам да кажам дека во последните 3 години има инвестирано многу за судиите. Тој процес ние го започнавме со реализација на работилници за доедукација на судиите. Започнавме со национален семинар, фитнес семинар со главниот фитнес тренер во 2021 со Вернер Хелсен. Во 2022 имавме организација на првиот воопшто регионален фитнес семинар во европски рамки во месец јуни. Фудбалска федерација на Македонија покани 10 држави со по 6 учесници и вклучивме дополнително наши судии кои сметавме дека се носители на нашите првенства. И на тој семинар на таа работилница учествува повеќе од 80 судии и тоа како активност е забележано од највисоките авторитети во УЕФА и добивме доста позитивни сигнали за таа организација. А исто така, во месец септември беше организирана работилница за жени судии со одговорната
господја во УЕФА Дагмар Дамкова, но дека во октомври уште една трета работилница за фуцал судии со Педро Галан, кој е одговорен човек во УЕФА за фуцал. И тука ние не сакаме да прекинеме. Оваа година на овој симпозиум учество зеде и председател на судиска комисија Димитар Мечкаровски. Разговаравме со повеќе потенцијални гости, не би сакал да ги откривам сега. Се уште сме во фаза на преговори, меѓутоа се надевам дека ќе имаме доста интересна есен оваа година. Како домашните судии го поднесоа овој процес на иновации кој што се случи изминатите три години? Секоја промена не е едноставна, бидејќи јас како што стапив на нова функција како фитнес тренер, на сила стапија и некои нови фитнес тестови, кои се од физички аспект малку потешки, имаат повисоки поварувања. Така да тој процес на адаптација може на почеток беше малку покомплициран за сите и за мене како фитнес тренер, меѓутоа многу повеќе за судиите. Морам да кажам дека сум предблагодарен на соработката со сите судии, бидејќи до оваа точка каде што сме стигнати заедно, со взаемна поддршка. Мило ми е што во овие 3-4 години успеавме да се едуцираме за тоа колку се важни тренизите за нас, не за фитнес тестот, колку се важни за самите натпревари, колкаво влијание имаат и колку треба да бидеме ние посветени на тренажниот процес. Дека тоа не е на нешто кампањско што трае, него треба да се тренира во континуитет. Сега со судиите се надевам дека ќе разговараме колку лесно имаме положено на фитнес семинарите, а не дали ќе положиме или не. Ние и во таа насока инвестиравме како федерација и во паметни часовници, за да можеме секој тренинг да го следиме на судиите. Јас на дневна основа можам да добијам и фидбек од секој судија, на кој начин го има спроведено тренингот и колку тој тренинг бил тежок за даден судија. Тука ќе се надоврзам токму и со делот во фитнесот. Ете, верувам дека имате направено просек колку еден судија трча на еден надпревар и каква физичка подготовка е потребна за да го издржи тој напор. Јас направив анализа за 2022 година и е доста интересна, бидејќи и прва и втора лига главните судии имаат истрчано скоро исто растојание. Дори втора лига за 300 метри имаат во просек истрчано повеќе, 10 км 300 со 10 км 270 во прва лига. Затоа јас на сите предавања кои сум ги имал во минатиот период напоменувам дека понекогаш треба и тоа растојање да се истрча и на тренинг. Меѓутоа секогаш е таргетот да се измери и кое растојање е истрчано со висок интензитет во тие високи четврта и петта зона, каде што е многу потешко да се донесе и судиска одлука. И ако се земе просек дека кај нас е со висок интензитет се трча негде околу 2200 до 2500 метри, еднаш неделно треба да имаме ние и тренинг со таков интензитет, со таква дистанца, за да можеме квалитетно судење да испорачаме и на самите натпревари. Можете ли да ни доловите како изгледа еден тренинг на судија? Во последно време доста се дебатира како треба да изгледа еден модерен тренинг на фудбалски судија. Јас и на таа тема имав и предавање на симпозиумот во Романија, како да се интегрира донесувањето на судиска одлука за време на високоинтензивен тренинг. Јас само би споделил искуство за високоинтензивен тренинг, бидејќи нискоинтензивните се доста едноставни. Најчесто тренингот треба да биде поставен како реална ситуација во терен, контра со уште една контра. Времето, нормално, на интервалите се прилагодува дали станува збор за мажи или жени. Доколку подготвуваме меѓународни судии за судење во странство, може да се направи претходна анализа со и тој тренинг да претрпи некои промени на правци повеќе, да биде покомплициран, меѓутоа секогаш на крај да има донесување на судиска одлука, без разлика дали тоа ќе биде на компјутер или со играчи во терен.
Ги споменавте меѓународните суди, дали тие подлежат кон некој посебен вид на тренинзи или проверки? Меѓународните суди имаат посебни стандарди, малку повисоки од националните суди. Тие стандарди се воспоставени од УЕФА и ние мора да ги почитуваме. Исто така, подлежат и на квалитетна композиција на тело. Компактност на тело се мери масно ткиво, мора да имаат испод 15%. И дополнително работиме скрининг за потенцијални места за повреди. Предходно тој скрининг се одржаше 15 вежби, сега има 21 вежба. Се освојуваат поени на секој тест и не треба да се имаат повеќе од 12 поени, бидејќи кога се имаат повеќе од 12 поени, тоа значи дека тој судија има многу места каде што може да настане одредена повреда и УЕФА едноставно не сака да ризикува со такви суди. Во делот со мажи и жени, од тренажниот процес до способноста за судење на надпревари, која е разликата? Па јас го гледам мојот аспект, физичкиот аспект. Ние имаме воспоставено и различни физички норми за мажи и жени. Доколку жените судии сакат да судат во женска лига, имаат едни стандарди, меѓутоа доколку сакат да судат во машка лига, мора да положат и машки норми, бидејќи едноставно и поварувањата во машка лига се малку повисоки од физички перформанс него во женска лига. Немаме ние многу жени судии, јас гледам секогаш кога има потреба, ако треба и со индивидуален пристап, со индивидуална програма се помогне на сите жени суди. Пристапот е комплетно ист, бидејќи според мене нема никаква разлика и не треба да има. И сметам дека и мажите и жените добиваат потполно иста поддршка, барем кога станува збор од фитнес аспект. Вие сте задолжен за судиите што се на единствената листа, нели, во прва и втора лига. Што станува збор со останатите суди? Дали постојат други тренери кои што можат да ги задоволат овие тренинзи и да ги пружат на судиите кои што нели немаат можност да си обезбедат свој личен фитнес тренер? Јас колку што знам, за сега фитнес тренери одговорни по региони нема. Може на тоа и треба да поработиме ние како федерација, како држава, да имаме дополнително во секој регион и други фитнес тренери. Доколку станува збор за едуциран кадар, е многу едноставно да се пренесе знањето и да се дадат прецизни насоки што и како треба да работат со судиите, за да можеме да добиеме квалитетни судии од регионите, од трета лига, за единствената листа на судии во Македонија. Да се насочиме малку кон вас. Во меѓувреме сте маратонец, во меѓувреме имате свој фитнес клуб, исто така сте асистент во армијата на Република Северна Македонија и посветен татко. Како го трчате вашето секојдневие? Најголема поддршка ми е семејството, се разбира. Најмногу поддршка добивам од сопругата. Имам две деца и секој момент сакам да го поминам со нив. За жал, многу време за социјален живот немам и комплетно сум посветен максимално професионално на сите овие врски, на Војната академија, на фитнес клубот, на судиите и на семејството. За мене е едноставно, бидејќи секогаш кажувам, ако човек го работи она што го сака, не работи, него едноставно го живее својот сон. Јас сум преблагодарен, бидејќи ми беа дадени шанси каде што требаше јас да ги изработам. Добив соодветни унапредувања според тоа и сега само едноставно имам некој систем на работа и можам моето секојдневие лесно да го организирам. Кој е поодговорен од физички аспект? Војниците или судиите? Јас би рекол исто, зависи колку ќе биде строг тој што е одговорен со нив. Добро, за крај може ли да ни дадете една порака, бидејќи нели не треба си војник или судија за да практикуваш физичка активност, зошто е истата важна и како да се натераме да ја правиме? Физичката активност е нужна за здрав живот. Јас имам некои искуства животни претходно, каде што физичката активност беше клучна во тие моменти.
Мора се практикува бидејќи не станува збор само за зачување на моменталното здравје, него тоа е инвестиција за во иднина, за да спречиме ред проблеми, да ги превенираме, да не се појават. Културата која ќе ја здобиеме со физичка активност е сосема различна од она во од она доколку не практикуваме физичка активност, ни дава едни здрави навики не само за спортување, него за исхрана и за здрав сон. Така да кога ќе го заокружиме тој цел круг, добиваме една здрава квалитетна слика од нас. Благодариме што бевте дел од ова интервју. Ви благодарам и вас.